Тор Немник на Канал Плус. Добро вечер. Почнуваме веднаш со по кратката наева. Останете со нас. Во морадо помане бара анкетна комисија за аферата со личните карти. Цел тае обезбедување услови за чисти избори на 24-ти април наредната година. Градоначалникот на Македонска Каменица задоволен од усвоениот буџет за 2016 година. Најголем дел од средствата ќе бидат наменети за изградба на капитални објекти. Виничани со своји идеи, барања и предлози активно се вклучија во синокешната трибина на ВМРО Владеачката партија поведува иницијатива за формирање нова анкетна комисија во Собранието, која ќе го расчистува скандалот со фабриката за фалсификување на лични карти, пасоши, афери и други документи. Целта е обезбедување услови за чисти избори на 24. април 2016 година, изјави координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМН Илија Димовски. Сите знаете дека десетина дена Македонија живее во можеби најголемиот политички скандал, кога кај неколку лица беа пронајдени над 120.000 украдени идентитети на личности, огромен број на фалсификувани лични карти, голем број на фалсификувани пасоши, како од Република Македонија, така очигледно и од Република Бугарија и Република Турција. Пронајдени се над 70.000 прислушкувани разговори и цела низа од документи за кои што јавното обвинителство веќе потврди дека како информации се точно. Врз база на информацијата дека значајни политички и одговорни лица на функција во Република Македонија биле во контакт корелација, а може би и соработка со оваа група на лица, која што фалсификувала лични карти, пасоши, крадела идентитети, чувала кај себе снимени разговори. ценеме дека Собранијето на Република Македонија има суштинска надлежност да го истражи целиот случај и да изготви документација врз база на која понатаму ќе се постапува. Собранијето на Република Македонија има обврска да обезбеди услови за одржување на чисти избори на 24 април 2016 година, а еден од предусловите за да добиеме чисти избори очигледно е и расчистување на оваа афера со фабрика за фалсификување на лични карти, пасоши, афери и други останати документи. Бесплатното ин витро е еден од стратешките столбови на владините проекти, кои се реализира преку Фондот за здравствено осигурување. Во текот на 2016 година се очекува с големен буџет, средства кои државата преку Фондот ги вложува во македонското здравство. Буџетот на Фондот за здравствено осигурување во 2016 година ќе биде милиарда и 400 милиони денари повисок од оно што беше во 2015 година. А, в, тука важно е да се спомене дека буџетот на фондот за здравствено осигурување на Република Македонија од периодот на неговото формирање во 2000 година до 2015 година и 2016 година е зголемен 100%. Ако буџетот на фондот за здравствено осигурување во 2000, 2000 година изнесувал околу 12 и пол милиарди денари, Буџетот на Фондот за здравствено осигурување од 2016 година ќе изнесува 25,6 милиарди денари. Некој јавно, некој дискретно. Виничани активно со своји идеи, барања и предлози се вклучија во синокешната трибина на ВМРО да помане. И Виничени ги кажа свој предлози или иде кои треба да го најдат своето место во изборната програма на ВМРО ДПМН да за 2016-2020. Преднадлежните наметнаа повеќе барања од обшти интерес. Домот на култури има над 50 настани кои се случуваат на оваа сцена. Гледаме каква е. Значи, не исполна основни стандарди на оно што се вика за еден обичен културен настан. Имаме и познат фестивал на Гумори кој е неофициално влезен во 10 најдобри фестивали на Гумори оваа година. Па мислам дека Виница заслужува да има една сала, баремова оваа да се адаптира и на некој начин да има основни услови за културни случувања. Изградба на нови социјални станови, реконструкција на патот пеклани Бигла, проширување на капацитетот на филтер станицата, се само дел од прашањата на кој одговараше пратеникот во Собранијето Магдалена Манаскова. Во разговор со Министерот за транспорт и врски, а исто така преку пратеничко прашање, одговорено ми е дека патот за реконструкција, значи Пекланска река Бигла, ќе биде ставен во програма за реконструкција на регионални пазишта во 2016 година. Минати се досега сите имат направни работи за местото на кое што требаше да се почне со изградба и во 2016 година ќе започне со изградба на зградата. Програмата за работа и отчет за сработеното не се новитет за оваа партија, но се наметна како сериозна обврска која преземаат политичарите пред граѓаните. И градоначалникот Дончев понизата јавни расправи со местните заедници ги нагласи планираните проектни идеи за 2016-та. Поплачување на повеќе тротуари, ова активност веќе е тек, продолжување со регулацијата на атмосферската вода, отпочнување на проектот, проширување на филтар, станицата и продолжување со реконструкција на водоводната мрежа на делот што ни остана. Исто така, посветуваме големо внимание на изработка на детални урбанистички планови во места каде што е предвидено индивидуално домување и малостопанство ќе спомнам регулацијата на коритото на Виничка река која ја предвидуваме преку ИПА фондовите, односно меѓуграничната соработка. Никола Тодоров и Владко Ѓорчев со сериозни бројки и факти ги демантираа конструираните лаги на опозицијата која според нив отвара само фабрики за афери, а не и за вработувања. Значи бројот на вработени и невработени во Виница бил горе до лист. во Виница имаме 1800 нешто над 1800 невработени и имаме 5100 вработени. Ова значи дека невработеноста во Вирица, во вашиот град, се намалила од 3500 на 1800. А вработеноста, значи луѓето кои што работат, од 3700 се зголемиле на 5100. Значи, реално намалување на невработеноста и реално зголемување на вработеноста помалце луѓе параат работа, а повеќе луѓе имаат работа. Е тоа е ефектот од работата на оваа влада. Тоа е разликата помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМ. Да Дел од присутните на трибината кој не сакаа јавно да ги презентираат своите идеи и барања, има можност истите да ги достават во писмена форма, а оние похрабрите и ја споделија својата лична мака со владин тим. Градоначалникот на Македонска Каменица задоволен од усвоениот буџет за 2016 година. Најголем дел од средствата кои изнесуваат 3,7 милиони евра ќе се трошат на искрадба на капитални објекти. Некаде 80 до 90 милиони денари во овој буџет се планирани трансфери од централно ниво, практично оние проекти кои што ќе ги реализираме со поддршка од владата а тоа се изградбата на локалните патишта преку Агенција за рурален развој, изградбата на други локални патишта преку Светска банка, изградбата на културниот дом, исто така и средства кои се планирани во ставката за трансфери за финансирање на проекти за прегогранична соработка, во кои што ќе аплицираме во месец јануари. Овој буџет е развоен и најголем дел од средствата ќе бидат наменети за изградба на објектите кои што веќе се истендерирани за кои што веќе имаме започнато а, ги имаме започнато со градба, тоа се изградба на дневниот центар за деца со посебни потреби. Веќе склучивме договор за изградба на куќата на спортот. Улици во Централното градско подраче, Пиринска, Ленинова, еве во втората половина на годината веќе планираме Даме Груев, асфалтирање на еден дел на улицата Церска која што води спрема Стара Каменица и други средства кои што се наменети за во селските средини. За одбележување што оваа година се дадени и поголема сума на финансиски средства за невладените организации. Тоа се приближно на 3 милиони денари за невладните организации, од каде што најголем дел а, приближно 1 милион е за фудбалскиот клуб Каменица Саса, заради тоа што еве со изградба за пресубликувалните а, се одлучивме да се доделат повеќе финансиски средства за заживување на фудбалскиот клуб Каменица Саса и за негово напредување и финансиски средства за другите невладени организации кои што аплицираа, со кои што повеќе од 100 проекти ќе бидат реализирани во 2016 година од страна на невладениот сектор и од страна на културно-информативниот центар се со единствена цел, значи покрив инфраструктурата да се подигнува и свеста кај граѓаните и активностите кои што ки ги имаат овие невладени организации со младите луѓе во општина Македонска Каменица. Обштина Делчево во работка со Центарот за социјални работи и Центарот за вработување по четврти пат ја реализираше програмата Обштинско корисна работа. Проектот годинава е насловен до подобри социјални услуги. Градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански денес им ги врачи потврдите за успешно завршена работа на 8 лица вклучени во програмата општинско корисна работа. Лицата беа вклучени 6 месеци, а истите вршеа услуги просечно на околу 500 крајни корисници месечно. Програмата поддржана од UNDP годинава имаше вкупен буџет од околу 297.000 денари. Обштина Делчево по четврти пат во соработка со Центарот за социјални работи Делчево и Центарот за вработување ја спроведе програмата Обштинско корисна работа, проект до подобри социјални услуги со финансиска подршка на UNDP. Оваа година на проектот беа ангажирани вкупно 8 невработени лица со 20 работни часови неделно во период од 6 месеци со паричен надомест во нето износ од 6200 денари. Ангажираните лица беа вклучени во 6 различни активности кои што беа спроведувани во неколку обштински институции и чии што услуги ги користеа просечно околу 500 крајни корисници месечно. Јас сум Елена Димитровска, бев ангажирана како логопед преку проектот Обштинско корисна работа, веќе трета година. Оваа година беше за мене најуспешна, бидеќи бев ангажирана како логопед во Дневниот центар за лица посебни потреби во Делчево. И ме радува тоа што работев на струката, па се надеваме на нешто подобро во наредната година. Програмата како и предходните години имаше за цел да им помогне на жителите на општина Делчево преку обезбедување на услуги од социјалната сфера, да им помогне и да обезбеди социјална вклученост на лицата кои потешко се вклучуваат на пазарот на трудот преку работно ангажирање со скратено работно време, заради стекнување на одредени вештини и нивно постепено вклучување на пазарот на трудот, како и да ја зголеми понудата на социјалните услуги согласно потребите на населението во надлежност на локалната самоуправа. Две годишно дете загина во несрекен случај во Кочанската населба Оризари. Несреќата се случила кога врз детето паднал гредорет од друинираниот дел од кукета, врз кој имало земја и го затрупало детето. Докторите констатирале смртта, телото на детето е предадено на семејството. Двегодишно дете од населба Оризари вчера го загуби животот од како во стара куќа во која тоа се нашло, се срушил горниот руиниран дел и го потрупало. Случајот го забележале соседите при што брзо по уривањето, заедно со надлежните го барале телото на потрупаното дете, кое по еден час го пронашле, но било доцна бидејќи тоа веќе било починато. Сведок на семејната трагедија било и по возрастното братче на загинатото дете, кој за среќа го избегнал уривањето на старата куќа, но не можело ништо да стори за да ја спречи трагедијата. Соседите велат дека се се случило многу брзо и дека немало време за каква и да е помош. Вчера се деси после два саат да улегне да земе дрвц. И... А... Братчето по него смузен се и он дека го виде дека избегува на тамо дзидината паја, поклопува го, оно се на назад писка по мајкам. На местото на настанот излегле службени лица од полицијата, противпожарната единица и брзата медицинска помош, кои се обиделе да го спасат потрупаното дете, но безуспешно. На локација во близина на Бања Кежовица во текот на денешниот ден беше извршено порибување на река Брегалница. Водите на Брегалница беа збогатени со 100 килограми ситна риба крапа. Спортското риболовно друштво Брегалница од Штип денес изврши порибување на река Брегалница со рибен подмладок обезбеден од рибникот Аквафига Неготино, каде во постојната река беа пуштени 100 килограми на риба. Порибицениот материјал е од 20 грама па до 150 грама. Ова нема да влијае значително на зголемување на рибниот фонд, Денешното порибување е редовна активност која нема да придонесе многу поради екстремното варирање на нивото на река Брегалница, велат од Спортското риболовно друштво Брегалница. Инаку Рибниот фонд во овој Ревир е задоволувачки. Во неа постојуваат автохтони видови, велат тие. Рибниот фонд на Брегалница Ревир 5 е во многу добра состојба. Бојник имаме во изубилство на реката Брегалница така да рибната состојба е многу добра. Членството ни е зголемено, доста, околу 500 членови имаме оваа година 2015 Димитров, кој е секретар на ова друштво, вели дека за сега помор не забележале тие, а ниту пак рибарите. То исто време на упати и апел до спортските риболовци. Помор не е имало, нити е забележено од спортските риболовци, нити од рибочуварската служба не е имало помор. Имаше малку загадување од бившата Македонка. А, реката ни е фарба црвена, сина, бела и тоа го решивме со инспекторите на локална самоуправа и тоа е решен проблем. Апел сега е до сите спортски револуција, но 10 дена на овој ревир од Бања Калимеро, од Бања Кежовица до 4 километар ќе биде заштитена да овој рибен фонд крапот да не се лове поздрав до спортските риболовци да не го ловат ова овој крап Сепак, доколку не се почитуваат законските правила, постојат и санкции. Најчесто за рекреативните риболовци и мрежари. Доколку се фати мрежар, казната изнесува околу 700 евра. А сепак, кражбите се намалени, бидејќи рибочуварите се присутни секогаш и ја штитат рибата, вели Димитров од Спортското риболовно друштво Брегалница. Утре во Делчево ќе се одржи предновогодишна забава за најмалите. Предвидено е доделување на пакетчиња на најмалите како и новогодишна забава. Општина Делчево утре по седми пат ке организира голема предновогодишна забава за најмалите. На сцената пред спомен домотасном, големо изненадување за дечињата, ке биде пристигнувањето на Дедо Мраз, кој ке носи полна вреќа подароци, а кој што го прави најсаканиот дедо на светот. Пред новогодишната забава ја организира единицата на локалната самоправа во соработка со бизнис секторот од општината. Новогодишни пакетчиња ќе добијат сите ученици од прво до пето одделение, дечињата од детската градинка Весели Цветови и се разбира сите останати дечиња кои ќе дојдат во градскиот парк за да го видат Дедо Мраз. Освен изненадувањето од Дедо Мраз, ке има и едночасовна забавна музичка програма, на која што ке настапат талентирани дечиња од делческите училишта. Кон организацијата се вклучуваат и основните училишта и детската градинка од Елчево. Новогодишната забава, резервирана за најмалите, ќе започне во 11 часот. Од локалната самоуправа ги повикуваат сите дечиња и родителите на најмалите да ги донесат своите деца, за да бидат дел од новогодишната забава и да го почувствуваат новогодишното изненадување. Деновите пред нова година представници на поголем број институции и партии ги користат за посета на најмалите, да им поделат новогодишни пакетчиња. Денес Сдруженијето ЕГЕ на Детското отделение при Штипската клиничка болница им подели пригодни подароци на болните дечиња, а во Основното обштинско училиште Ванчо Пракево Штип пакетчиња даруваат членови на Социјалистичката партија. Во текот на денешниот ден официјално беа предадени и големи од број на играчки кои беа собрани во рамки на Хуманитарната акција насловена Мала Радост. Престојните новогодишни празници да им бидат повесели и порадостни. Традиционално, 11-та година поред, Сдруженијето Македонски ЕГЕ, Детелинка и Деметре им подготвуваат новогодишна програма, им подаруваат подароци на децата кои се хоспитализирани на детското деление во Штип по повод новогодишните и божиќните празници, па да ги развеселиме дечињата, да бидат поздрави. Во новата 2016 година се организира приредба и се даруваат поклони и подароци за подобро здравје на дечињата. Вакви новогодишни приредби се од големо значење за децата на детското одделение. Голема благодарност од персоналот на детското одделение, а пред се голема благодарност од дечињата кои што се госпитализирани на одделението. Новогодишни пакетчиња за децата со попреченост денес им подарија представници од Обштинската организација на Социалистичката партија. Ние вработените во училиштето и училиштето сакаме да ја искористиме приликата и да упатиме голема благодарност до Социалистичката партија за нивниот хуман гест. Оваа година и поетесата Цвета Спасикова им подари книга на дечињата од Основното училище Ванчо Прке. Па, убав повод е нова година за дарување Uh, јас минатата година дарував книги на Здружението Цевитас, Еве оваа година на дечињата од uh, училиштето Ванчо Преке. Нивната насмевка за нас се среќа. Во пресред на новогодишните празници Штипскиот универзитет Гоце Делчев организираше хуманитарна акција за собирање на детски играчки. На вистина сме uh, среќни поради тој факт, дури сме и оптимисти да продолжиме во иднина со вакви акции кои што може би нема да бидат поврзани со играчки, меѓутоа во соработка со институциите на кои што ќе ги донираме овој пат играчките, дознавме од што имаат потреби, па веројатно некоја од следните акции ќе биде токму така наменска. Собраните детски играчки ќе бидат подарени на повеќе институции во градот. Делот од играчките ќе бидат поделени помеѓу семејствата кои што се во социјален ризик и кои што имаат малолетни дечиња. Меѓутоа, дел од играчките ќе бидат донирани и во дневниот центар за лица со посебни потреби, како и во дневниот центар за деца со аутизам. Ке се поделат и во Обштина Карбинци, исто така на социјално загрозени семејства и онаму каде што сметаме дека, каде што сметаме дека има потреба. Новогодишни приредби подготвуваат и останатите детски градинки и основните училишта од Штип. Доколку муслиманите не направат нешто за да ги спречат терористичките организации, тогаш сите нивни дејствија кои ја загрозуваат нашата религија ќе продолжат. Ова синоќа во Истанбул го изјави турскиот претседател Реџеп Ердоган, повикувајќи ги муслиманите ширум светот да се обединат против тероризмот. Како муслимани, ние имаме важна мисија да застанеме против организации како што се Исламска држава, Алкаеда, Боко Харам, кои им нанесуваат најголеми штети на муслиманите во името на Исламот, нагласи Ердоган. Бидејќи се очекува бројот на нови бегалци кои ќе пристигнат во Германија да надмине 1 милион до крајот на годинава, се вработуваат 8500 луѓе кои ќе им предаваат германски јазик на децата бегалци, објавува германскиот вестник Die Welt. Со тоа, околу 196.000 деца кои избегале од војната и сиромаштијата ќе влезат во германскиот образовен систем. За таа цел создадени биле 8264 специјални курсиви со кои ќе им се помогне да се вклопат подобро. добро Германското министерство за образование известува дека 325 325.000 деца на училишна возраст стигнале до европската земја само годинава за време на најлошата мигранска криза од Втората светска војна. Најмалку 6 луѓе загинаа на 160.000 се евакуирани од своите домови во Парагвај, Аргентина, Бразил и Уругвај, Поради поплавите кои се последица на опасното зголемување на нивото на водата на реката Уругвај, која тече и во исто имената соседна земја на Аргентина, ова се најтешки поплави кои ја погодила Латинска Америка во изминатите неколку децении. Со поплавите најтешко е погоден Парагвај каде бројот на евакуирани се проценува на околу 130.000, а регистрирани се 4 смртни случаи поради паѓање на дрвја во силната бура. Поголемиот дел од земјата е без електрична енергија. Од поплавите настрадал и Уругвај. Според последните извештаи таму загинале две лица, а евакуирани се околу 9000 луѓе. четирите последователни победи женскиот кошаркарски клуб Клубски во дербито на Колото во првата македонска женска кошаркарска лига загубиот од првопласираниот тим на Бадел со 55-75. Во надпревар во кој домакините беа рамноправни во првиот дел од надпреварот, физичката кондиција дојде до израз во вториот дел со што гостинките од Скопје успеа да направат разлика од 20 поени. Првото полувреме заврши со еден поен разлика во полза на домакинките, но тоа беше се што можеа да направат. Овој порастимот на Клубски е на на втората позиција за заедно со тимовите на студенти Лотос кои имаат по 16 поени. Првата позиција е резервирана за тимот на Бадел кои што до сега немаат пораз и имаат освоено 20 бодови. На последните две позиции се ногиат тимовите на Шкупи и Вајс Профил. Шкупи има 12 поени додека тимот на Вајс Профил 10. Инаку по одигрувањето на 10-те на превари од првиот дел од сезоната, тимот на Бадел стана јесенски есенски шампион во прволигашката женска конкуренција. Засилени со селекторот и со капитенот на стартот од втората фаза на подготовките за Европското првенство во Полска, приклучувањето на селекторот Ивица Обарван и на капитенот Кирил Лазаров, ке ја даде потребната физиономија на машката ракометна репрезентација на Македонија на стартот од втората фаза на подготовките за Европското првенство во јануари во Полска. Првата фаза е одбележа од луките на помошникот Данило Брестовац да ги острани дебитантот Даниел Дупјаченец и Мартин Велковски поради доцнање на појадокот и на тренинг во средата а за статусот на двајцата треба да пресече токму обрван. Лазаров пак со самото свое присуство и со авторитетот кај колегите од националниот тим ќе го крене мотивот за докажување кај кандидатите за патот во Краков на 13 јануари. Од денеска селекцијата ќе биде посилна и со доаѓањето на интернационалците од Германија, Борко Ристовски и Филип Миркулуски, чии тимови славеа во саботата. Обрван до нова година треба да го скрати списокот за европското првенство, каде што Македонија ќе игра во групата А, заедно со бранителот на титулата Франција, со домакинот Полска и со Србија. До Еврошампионатот се предвидени 4 контролни средби, по 2 со Словенија на 4 јануари, како и со Црнагора на 10 јануари и на 11 јануари во Скопје. во беше се во второто издание на дневникот пријатна вечер